Покачување на откупната цена на тутунот бараат производителите. Велат дека секоја година бараат од откупувачите мало покачување на цената на тутунот со цел поголема исплатливост на оваа индустриска култура. Значи, за до година ние стално секоја година бараме помало, мало покачување. Добиваме 5, 10 денари, но тоа е малку, сакаме уште повеќе да се. А за оние апели кои што ги даваме до граѓаните, и тие се во неизвесност, се плашат дали ќе стигнат на време да ги прават договорите. Има, направени се договорите, сега имаме Алијанса ги дава веќе договорите, а Битола ги издаде, Алијанса ги дава и така. Трајков објаснува дека тутунопроизводството во регионот и во соседните држави е исто така во опаѓање. Тенденциите се приближување на откупните цени на ниво на оние од соседството. Општо, можам да кажам за производството, намалено е секаде производството, сите соседни држави е намалено производството, а тоа што зборува? Тоа зборува дека и таму кај цените не се многу драстични. Има некоја разлика, ама мала разлика е и ние сакаме да ја постигнеме таа разлика, да дојдеме до, пример да кажам, 280 денари, да ни биде прва, а 320. Бројките ги калкулирам, така, не е точно, ама да биде приближно со соседните држави. Значи, секаде се намалува производството, иако, значи, не се задоволни и тие со тие цени. Со мала разлика бегаат од нас. Влегувањето на новиот откупувач на македонскиот тутунски пазар треба да ја зголеми конкурентноста, а со тоа и да ги придвижи цените кон нагоре, сметаат тутунарите. Претходната година беа четири, сега се пет, имаме нов, пак од соседството, од југот, имаме нова фирма која што ќе биде застапена во Струмичкиот регион со четири пункта. Низ цела Македонија е распространет, па тоа за нас одговара, повеќе откупувачи, поголема конкуренција и ќе добиваме подобри класи, но сепак квалитет, ако има квалитет, ќе добиеме добри класи. А и конкуренцијата своето го прави. Секој е дојден да зема повеќе килажи и ќе добиеме повеќе цени. Инаку годинава зголемен е интересот за производство на тутун во Струмичко, за разлика од лани, кога биле пополнети околу 2600 евидентни листови. Годинава за производство на тутун се пријавиле 2750 тутунопроизводители. Освен бројот на евидентни листови, зголемување има и на површините кои треба да бидат засадени со тутун. Од Здружението на тутунопроизводители Басмак велат дека годинава со оваа култура се очекува да бидат засадени околу 130 хектари, за разлика од минатогодишните 90.